Mirëmbrëma të rishikues të nderuar. Jeni edhe me një edicion të emisionit Në Fokus, ku ftojmë personalitete publike për të diskutuar edhe zhvillimeve të fundit politike në vend. Sot gjendemi në Shkup, në selinë e partisë VMRO, Partia Popullore, për të biseduar me kryetarin e kësaj partie, njërit edhe ish kryeministrin e Maqedonisë, zotin Ljupčo Georgievski. Gospodine Georgievski, të rudojte dhe nashëta emisija. Добре најдов, добро вечер и поздрав до сите ваши гледачи во Тетовско, Гостиварско и до кај што ја фаќа телевизијата. Да. Да почнеме вака, господине Георгиевски. Долго ве немаше во политичката сцена во Македонија, некако во сенка ги пративте сите овие збиднувања во македонската политичка сцена. Дали беше неопходно да се појави Ljupčo Георгиевски пак по некои работи да се менува? Гледайте, јас... Знаете, 2003 година сам решив да се повлечам, затоа што мислам дека македонските граѓани беа малку заморени од мене, премногу бев долго во политиката. И еве можам да кажем, буквално скоро 10 години ме нема во активната политика, иако кој забележувате, јас секогаш сум се обидувал да кажам, да го дадам моето политичко мислење за некои крупни настани кои се случуваа. Меѓутоа, во секој случај, тие мои изјави не беа врзани со тоа да собирам гласачи. Сега овој пат и покрето јас се велам, јас не влегувам во политиката за да кога ќе кажам нешто, гледам колку гласачи ќе гласаат за тоа или колку ќе ми биде рейтингот или нема да ми биде рейтингот. Значи, гледам сега има во Македонија политичари и политички партии кои се што прават, го прават според тоа дали рейтингот со тоа им расте или не им расте. Јас сум, никош не сум бил таков тип на политичар и овој пат ќе бидам повторно политичар кој сметам дека политичарот треба тој да ја создава јавното мислење, тој треба да ги кажува ставовите, а луѓето од после тоа, значи, едноставно да го прифаќаат тоа или да не го прифаќаат. Така што јас сум отворен секогаш за дискусија. И недостасуваше ли Ljupčo Георгиевски на македонската политичка сцена сево овие години? Па не знам, тоа треба граѓаните да го кажат, тоа тие најдобро го знаат. Сметам дека во моментот политиката што се води во Македонија не е искрена. Не е искрена затоа што веќе има некои други норми. Еве, сега гледате, веќе како да се изгуби веќе идеологијата, како да се изгуби политиката, се се сведува некако на тоа да се биде во власта. Додека малку веќе се гледа, да речеме, баш она политичка партија да биде заштитник на одедена интересна група или политичка мисла која размислува на ваков начин. Така што мислам дека веќе идеологијата што ја знаеме од раните 90-ти години, кога партиите се делеа на строго идеолошки, на строго политички партии, денеска се изгуби и затоа јас велам, ние се враќаме во политиката за да малку го вратиме политичкиот и идеолошкиот дух. Како ја оценувате политичката и безбедносната состојба во Македонија во моментот? Па јас можам да ви кажам дека многу лошо, многу безбедносно, и безбедносно и политички лошо, меѓутоа и меѓународно. И тоа произлегува од еден факт, што Македонија веќе долго време е надвор од евроатлантските процеси. Значи, Грција ни стави пред нас еден проблем кој го стави на ирационален начин, меѓутоа од македонска страна сметам влеговме на начин исто толку ирационално. И сега се поставува прашањето дали Македонија станува заложник на тој проблем со името. Каде е сега, каде е дополнително лошата ситуација? Дополнително лошата ситуација е што е да речеме, ако пред 10 години Македонија можеше и да не го решива проблемот, имаше многу држави кои не беа во НАТО и во Европската унија. Ни Романија беше, ни Бугарија, ни Хрватска, ни Албанија. Сега гледаме во последните години, практично се отиде во друг правец. Бугарија и Романија веќе се одамна членки на НАТО и на Европската унија. Албанија е членка на НАТО, Хрватска е членка на НАТО. Црна Гора почнува преговори сега из Европска унија и за НАТО. Гледаме и Србија дори сега почнува. И значи доаѓаме во ситуација кај што надвор од НАТО и од Европската унија остануваат само Босна и Херцеговина, Косово и Македонија. Што зборува многу лошо за имиџот на нашата држава. Второ, дополнително може да ја влоши мултиетничката состојба и сите други состојби. И трето, што е најважно, не нуди економска перспектива за македонските граѓани. Значи, луѓето губејќи ја, младите луѓе губејќи ја економската перспектива, дека утре сме ние НАТО, дека сме утре Европската унија, дека тука е економијата, бизнисот,
Ние практично сега одиме веќе на некои други дискусии. Македонскиот блок отиде во еден ирационален национализам со приказните за Александар Македонски, албанците и другите албанците како, нели, за голема заедница, а другите малцинства како малцинства, се најдува во една ситуација каде што, не знам, се почувствува гневни можеби на таква политика и ние доаѓаме во една ситуација наместо да одиме храбро напред да го решиме проблемот, ние сега со историја се занимаваме и од тука произлегуваат сега дополнително нашите проблеми. На внатрешен план, господине Георгиевски, ни се случуваат меѓунационални тензии, кои се многу лоши за имиџот на Македонија, кои може да ја обстановката на држава да ја доведуваат во прашање. Мислите дека овие меѓунационални тензии се лоши имиџ за Македонија и од каде ги влече корените овие? Гледате, конкретните корени не можам сега, за конкретните случаи не можам да ви кажам и не можам да ги анализирам. Некој вика самата влада ги тие работи прави, некои спонтани. Не можам. Меѓутоа, она што мене принципијално ме интересира во оваа ситуација е едно принципијално неразбирање меѓу македонците и албанците, да речам сега понатаму и сите други малцинства, кои произлегува од два факта. Мислам дека тука имаме еден сериозен проблем кај што македонците, македонскиот народ, тешко сваќа дека оваа држава не е само на македонците. Значи, нешто што сметавме дека до 90-та година е интересно и до 2001 година, очигледно тешко го разбираме, значи, сега сум само критичен према македонскиот народ, тешко разбираат дека оваа држава не е само држава на македонците. И тоа се гледа во многу елементи. Тоа се гледа, да речеме, на кој начинот се приоѓа на историјата. Вие погледнете и ова што беше енциклопедијата, за која аз имав исто така многу критика и за многу други настани, и за оваа со античка Македонија. Ние се обидуваме да ја пишуваме историјата на македонската држава строго македонско етничко свртен, македонски етноцентрично. Не сакаме да сватиме дека во оваа држава има други заедници кои се многу сериозни и многу големи. Значи, тоа е едната страна на проблемот, што македонците тешко сваќаат дека оваа држава не е само на македонците, а пак од друга страна се појавува па другиот проблем, што албанците некако тешко сваќаат дека оваа држава е нивна. Значи, таа држава Македонија беше нивна и пред Охридскиот договор, меѓутоа после Охридскиот договор се направија радикални промени на уставот, се направија радикални промени на законите. Значи, албанците веќе навистина се етаблирани како фактор во сите пори на државата. Сега, има некои проблеми кои уште може би не се довршени. Меѓутоа, тие како структура веќе се етаблирани во оваа држава и тие мора на ист начин да се однесуваат градејќи го, борејќи се за имиџот на државата, за одредени проблеми. Меѓутоа, мислам дека мораме заеднички да работиме на полето на тоа што се нарекува толеранција. Мораме, знаете, во толеранцијата мора македонците да внимаваат каде ги навредуваат албанците, а албанците мора да внимаваат каде ги навредуваат македонците. При што јас морам да ви кажам, јас навистина сметам дека во последно време, сега, ако не ги исклучим ове сега последните тепачки, кај што гледам дека албанците се поприсутни, меѓутоа, кога зборувам за овие другите инциденти, сметам дека македонскиот народ повеќе прави, сега не зборувам за физички инциденти, прави за политички и вербални инциденти. Најкарактеристично е, тоа сум го зборувал на македонските телевизии, најкарактеристично е на овие спортските надпревари, што е таа потреба да се навредуваат албанците. Јас не можам тоа да го сватам. Навистина, јас не можам да го разберам. Јас длабоко сум убеден дека кај нас, македонците, функционира српската политичка матрица. Значи, ние, како да не сакаме да се отцепиме уште од Југославија, и постојано нешто правиме за да им се допаднеме на србите. И тоа е работа која мора македонците сами да си ја расчистат, затоа што не ја гледам логиката на таквото однесување. Овие меѓунационални тензии ги влече ли корените од раните 90-те, кога се добива политички поени од тоа, кој повеќе ќе ги мрази и македонците и албанците? Ете, најверојатно тие корени си од тоа време и од претходните корени, да не зборуваме дека во тие 90-те години ние бевме по таа масовна пропаганда на српската политика, каде што македонците ја прифатија таа улога во тоа време од комунизмот.
подоцна се публикуваше тоа перманентно во еден процес. Јас го истакнувам, јас ја признавам мојата вина дека исто како политичар, можеби не успеав да апсолвирам во раните 90-ти години потребата од зголемувањето на правата на албанците во Република Македонија. Јас тоа го признавам како грешка, иако не сум учествувал во тие влади, меѓутоа како опозиција, можеби имаше простор за поголемо разбирање. А зборувам тука за СДСМ, кој имаше 8 години коалиција со ПДП, се сеќавате 90-98 година, кога тие има едно време и апсолутно мнозинство во парламентот и кога не направија ни еден чекор квалитативен да се подобри, да се подобрат тие права. Она што требаше да го направи Македонија во раните 90-ти години, кога почна самостојна Македонија да се прави, мислам дека беше да се вратат оние права кои беа земени на албанците негде со на револуцијата на Милошевич, која беше во Србија, па после во Македонија, од Педагошката академија, па не знам некој. Тука имаше серија на права кои беа од земјени на албанците. Мислам дека требаше да се направи тој чекор за да се амортизираат понатаму револтот на албанското население. Меѓутоа, мислам дека тука јас изземам дел од таа критика на себе, меѓутоа сметам дека ниту власта, ниту опозицијата очигледно не беше доволно свесна за тој проблем. Не за нешто друго, не бевме доволно свесни дека тој проблем треба да го решиме во рана фаза. Ние кога дојдовме после 98 година, јас веќе имав апсолвирање на една таква ситуација дека корпусот мора да се зголеми и ние тогаш ги почнавме тие чекори, вие се сеќавате отварањето на Вандерштулвиот универзитет за која сметам денеска дека апсолутно е најдобриот универзитет во Македонија и покрај тоа што рейтинзите кажуваат нешто друго. Ретизите го ставаат на второ место, меѓутоа јас сметам дека е на прво место. Според сите стандарди што тој универзитет ги дава на студентите. Значи, Вандерштулвиот универзитет, ќе ве подсетам, третата програма на македонската радиотелевизија на албански јазик, ние го воведовме, ќе ве подсетам за законот за локална самоуправа, го правеше самиот ДП, значи ние го дадовме тој закон во раците на ДП и ме рековме направете закон како што сметате дека треба да направите. И почна она квота на поголем албан, сега тогаш не се нарекуваше според како Ромохридскиот рамковен договор, ни тоа ние почнавме со една квота на албанци, на поголем број на албанци во државната администрација, знам дека имаше на бројка од 100 до 200 албанци кои во тоа време беа примени во МВР, што беше нешто... Началникот на СВР-от тоа беше албанец. Тоа беше една промоција, една промоција на албанскиот фактор во институциите. И ние тоа ќе го продолжевме, независно тоа дали ќе имаше криза или немаше да има криза. Некои проекти дори беа запремни, да речем. Сметате ли дека владата начало со вас и владата во 98-ма? Меѓу ВМРО, ДПМН и ДПА на Тачи, работеше на овој план за релаксирање на меѓуетничкиот? Апсолутно работеше на повеќе полиња. Јас ќе ве посетам уште на две други работи. Прво, никога дојдовме уште, дали тоа беше првите два месеца или три, го донесовме законот за амнестија. Законот за амнестија важеше помалку за сите затвореници, меѓутоа не е тајна дека ние тој закон го направивме за да го извлечеме од затвор Руфи Османи, кој беше политички суден во тоа време. Значи, цел еден закон донесовме, кој важеше за сите затвореници, меѓутоа основата беше да немаме Македонија веќе политички затвореници. Тоа беше едниот момент, второ морам да подсетам за улогата на Македонија во тоа време во Косовската криза, која беше од исклучително значење, и сите овие други промени што ги теравме. Јас ќе подсетам, никогаш порано се немаше инвестирано страна на владата толку многу, да речеме, токму во тие риони, во Тетовско, во Густево Српско, во поглед на канализации, водоводи, училишта. Мене ми е жал што училиштето што ние го почнавме тогаш, ми се чини, тоа беше средно училиште, после со кризата, со промена на влади, дури 10 години подоцна беше пуштено, а имаше пари да се направи за година и пол да биде пуштено. Ова политичка идила меѓу вас и ДПА, дали на кратко или на повеќе стази ја прекина идејата за размена на територии од Македонската академија за наука и уметности? Ете, јас можам да ви кажам дека
некој разговор кој може да се каже дека е достигнато на високо ниво на таа тема немало. А факт е дека таа иницијатива дојде сепак од македонска страна, не дојде од албанска страна. Меѓутоа дека во исто време кај ДПА во тоа време немаше некој расположение затоа што се уште траеше војната и кризата и се остави таа тема за малку подоцна да се дискутира. Веќе малку подоцна, веќе немаше ни простор да се дискутира. Така што на македонско-албанско ниво можем да ја кажам дека таа тема не е развивана. Повеќе таа тема се развиваше во некои кругови македонски, нели, кои пак меѓу себе не успеа да се спогодат и тука практично и престана дискусијата. И сега, јас морам да ја кажам дека веќе тоа е тема која е стара 10 години, 11 години и кога денеска, која ме прашуваат за таа тема, јас велам и понатаму сметам дека ако тогаш се случише таа идеја за размена на територија и население, може би и македонците и албанците денеска ќе тргнеа по свој пат и денеска ќе бевме добри соседи и уште по-добри како што сме сега. Меѓутоа, вие знаете дека критиката и нападите према мене дојдоа толку од повеќе од македонскиот блок, колку од албанскиот блок. Мислам, од албанската страна немало воопшто никаква критика, таа дојде од македонскиот блок. Е сега, јас кога зборувам за некои работи на релацијата македонци и албанци, токму сакам тоа да го зборувам кај македонците. Значи, кога некој предложи да има размена територија на население, територија на население за албанците, вие сите станавте против Ѓоргиевски. А сега не сакате да ги почитувате принципите на Охридскиот рамковен договор и духот на тој рамковен договор и дополнително да ги комплицирате однесувањето со дополнителни работи. Јас апсолутно не можам, значи, тогаш дискусијата беше, нели, Уа Ѓоргиевски сака да ја дели Македонија, сака вака, сака така, а денеска да речеме кога треба, нели, да се покаже таа нова толеранција, самите македонци ги прават проблемите. Јас веќе ви реков, нема веќе пишување едноцентрични начин на историјата. Кој пишуваш историја на државата, мораш да пишуваш историја и на албанците, и на турците, и на власите, и на сите што имаат овде некакво учество во таа држава. Која навивате за репрезентација, не можеш да гледаш таа репрезентација само како на македонскиот дел. Таа е репрезентација и на албанци, и на македонци, и на сите што живеат во Македонија. Да речеме, ланската година беше шампион на Шкендија, така? Јас апсолутно, таму кај што можеме да повикам, сите македонци мора да излезат да навиваат за Шкендија. Таа е државен шампион на Република Македонија. Значи, што сакам да ви кажам, дека и македонската страна има некој проблем за сваќање на работите. Еве, исто така сега, јас имам многу став кои некои сакаат да го критикуваат за овие училиштата во Чаја што се минуваат. Јас ми ги правите реков. Што гледате таму како се викало порано училиштето, кога во тие училишта веќе нема по 2% македонски деца, така? Има ли... Така е, нема по-нормално нешто, ако таму албанците се апсолутно мнозинство, да се изберат име кое ќе им значи нешто. Сега, албанците треба да внимаваат да не се тој некои личности кои, не знам, ќе ги навредат македонците, ама во принцип треба тие да изберат, да имаат право. И тоа е дел од тој соживот кој мислам дека и двете страни треба дека некако да се учиме на тие нови моменти. Мораме да се учиме. Господине Ѓоргиевски, од денешна перспектива, имаше ли можност да не се случи во 2001 година? Имаше, не знам, јас навистина сметам, јас и до денеска немам многу одговори, а мислам дека и ДПА нема многу одговори како дојде до таа криза, како дојде до таа војна. Пазете се, таа криза дојде кога ние со ДПА имавме скоро идеални политички односи. Значи, што туку беше завршена кризата со Косово, што туку почнаа големите проекти во економијата, мислам дека народот и економски порелаксирано живееше, и оденаш дојде тоа вака како од гром, од ведро небо, што се вика, нели? И мислам дека и ДПА се чудеше доста во тоа време. Јас на почетокот мислев дека ДПА има нешто позади тоа, меѓутоа набрзо сфатив дека тие стварно немаат врска
со таа работа. Мислите дека ова е дел од некој заговор од странство? Не можем до ден денеска, не можем. Дали беше тоа заговор, дали беше тоа идеја на поединци, па после... Тогаш имавме афери, големо уво. Да. Демаркацијата на граница со Косово. Така, имаше неколку тако безбедностни афери. Има една логика која вели дека едно големо зло може да се покрие со поголемо зло, а поголемо зло ни беше војната. Да, војната. Не знам, не можам да ги кажам кои беа причините и мотивите на луѓето, затоа што јас навистина сметам дека овие работи што испаднаа од Охридскиот рамковен договор, албанците ќе ги добиеа без војна во тек во наредните, да речеме, еве да речеме од 3 до 8 години, еве да речеме 2 мандата некои изборни. Значи, еден дел од тие работи веќе се движи. Беа во ставени, што се вика, беа ставени на хартија да се завршат. Јас тоа, значи, апсолутно, исто бев свесен јас како премиер, дека во моментот кога Косово веќе станува независно, дека албанците овде мора да добијат поголеми права. Значи, исто и за тоа бев свесен. Само што, нормално, не можеше преку ноќ, туку требаше едноставно постепно некои работи да се затворат. Така што во секој случај јас жалам што се случи тоа како криза, затоа што прво мислам дека економски застана Македонија малку и мислам дека уште прашање дали се повратила од тој ритм што го имаше Македонија во тоа време. И второ мислам застанавме и на меѓународен план, на сите планови застанавме помалку како држава. А апсолутно сум убеден дека барањата што ги остварија албанците ќе ги имаа со тек да речеме на времето повторно назад. Мислите дека Охридскиот договор е модел за единината на оваа држава? Па гледате сега, тоа е модел. Јас сметам дека во Охридскиот рамковен договор се е остварени... Знаете, во Охридскиот рамковен договор сите работи што се напишени се барање на албанците. Значи, од Охридскиот рамковен договор македонците добија само да има мир. Значи, суштински тие, лакако гледаме сега македонци и албанци, од Охридскиот рамковен договор македонците само изгубија од тоа што се нарекуваше позиција на еден мажоритарен однос на македонците на албанците. Значи, сето друго е добивка на албанците. И сега погледнато тој аспект, сметам дека албанците треба да бидат задоволни, затоа што сепак тие работи сега се запишени во Уставот, тие се закони на Република Македонија, тие се работи кои на нив им даваат една поширока гаранција. Сега, мислам дека веќе овие незадоволства што произлегуваат кај албанците, тие веќе имаат повеќе економски мотив, отколку што имаат некој политички и идеолошки мотив. Меѓутоа, тој економски мотив е, јас ми гарантирам, повеќе присутен во Источна Македонија, отколку во самата Западна Македонија, каде што луѓето живеат, ме уверувам, многу по-економски тешко, отколку што да речеме во Тетово и во Гостиве. Значи, сега проблемот на Македонија веќе е економската проблематика. Тоа е најголемиот проблем. А мислам дека рамките се поставени на идеален начин. И конечно, јас тоа го кажувам и пред македонски медиуми, и ќе го кажам и нели кај вас, кај што најголемиот дел се албански ова публика. Охридскиот рамковен договор е де факто тип на федерација. Ние не сме го напишале дека тоа е федерација, меѓутоа кога ќе погледнете суштината, начинот на кој функционира таа држава, таа веќе е повеќе федерација отколку унитарна држава. Дури во некои медиуми изјавиве дека ете Скопје не се поделува. Ама се албанизира Македонија. Не. Тоа го спомнувам во една друга насока, тоа го спомнувам во насока на демографската промена на Република Македонија, кој јас го зборувам од аспект на еден реализам, затоа што пропагирањето на пописот во последниот пат одедени македонски ирационални новинари од типот на Миленко, Латас, Јади Бурек и не знам кои успеа да представат дека не знам албанците паднале на 18%, па затоа не знам попис нема да има. Јас апсолутно велам, напротив, не треба да правиме лажни слики. Треба да ја погледнеме реалноста во Македонија. Реалноста во Македонија зборува дека албанската популација расти. Јас сум апсолутно уверен. Дури изјавивте дека е тоа 30%. Јас мислам дека сега можеби не е 30%, можеби е 29, можеби е 28. Меѓутоа тенденцијата
На последниот подпис беа 25,7, значи јас сум сигурен дека тој процент веќе се движи кон 30. Значи може да биде 28, 29, меѓутоа тенденцијата е зголемена. И во таа насока велам, погледнете ги градовите, погледнете во Скопје, погледнете во Струга, погледнете во Куманово, погледнете во Кичево, не само во Тетово, Гостивар, ќе видите колку е зголемен тој процент на деца кои учат на албански јазик и се тоа на што се случува. Значи, јас тој реализам го кажувам токму тие две причини. Од првата причина е да се престане со овој ирационален македонски национализам од типот на Александар Македонски и другите лажни приказни, кои нигде не водат. И втората работа, дека Македонија што поскоро мора да влезе во евроатланската интеграција. И за НАТО, и за Европската Унија, за да и економската благосостојба ја почувствуваме, меѓутоа и за да ова мултиетничка тензија веќе нели на сосема друг начин ја смируваме. Во го спонувавте с пописот, господине Георгиевски, дадете една интересна изјава во врска со бројките. Пописот не се одржа, неуспешен беше пописот, затоа што имаше некои нелогичности, вие ги потенцирате. На 2.100.000 жители да има 1800 гласачи. Да, не знам дека тоа беше и вториот мотив на оваа влада, затоа што тие се уплаше дека... Има манипулација со избирачките списоци. Па очигледно, мислам дека има, затоа што ние, еве, според... Ајде да го гледаме пописот од пред 10 години. Според тој попус сме негде 2.100.000 или така нешто, нели? Значи, на 2.100.000 не можете да имате 1.800.000 гласачи. Логиката јасна го зборува тоа. А поготово што пак, нели, овие што дојдоа сега од ОПСЕ објавија дека во Македонија има 1.400.000 лични карти. Значи, ако имате 1.400.000 лични карти, како можете да имате 1.800.000 гласачи? Не може да гласа некој кој нема лична карта, така? Како е ставен тој на пописот ако нема лична карта? Така што сметам дека владачките структури на ДПМН и на ДУИ, очигледно порано тоа што сада само го правеше со мртвите, сега го прави со иселените луѓе. Затоа што има многу и македонци и албанци кои се иселени меѓу време, по работа, нели, во странство, и мислам дека тие, намерно тие ги чуваат и со нив манипулираат кој ќе дојде денот на гласањето. Мислите дека власта е нервозна? Ете, на секакви начини се обидува да привлеке гласови, ви зема членови, ваши членови во својата партија. Апсолутно. Навистина не можам да кажам и да сватам дека овие избори што беа последните беа фер избори, затоа ми се допаѓа ова идеја што овој пат директно амбасадорите се вклучени во избирачките списоци. Конечно на наредните избори Македонија да има едни добри, коректни, чест, фер избори. Тоа е едната работа. Втората работа е... Знаете каде е проблемот на оваа власт? Проблемот на оваа власт е, наместо да се соочи со главниот проблем на Македонија, брзо решавање со името и влез на Македонија во меѓународните заедници, ова влада постојано измислува проблеми. И таа е спремна се друго да направи, само не да го реши проблемот со името и конечно да влеземе таму кај што сите сакаме како граѓани да влеземе. Вие сте подготвени за компромис со Грција? Јас апсолутно сметам дека начинот на кој оваа влада го третира проблемот апсолутно е ирационален. Значи, може ли да се реши проблемот Нуркајчи во античкото минато? Така не можеме. Ние ако бараме некој на нас да ни го признае античкото минато, не само што никогаш нема сега да го решиме, туку никогаш нема да го решиме проблемот. Јас апсолутно за тоа античко минато сметам дека е една лага која е убава за слушање, меѓутоа која оваа влада го пласираше до македонскиот граѓанин, до македонскиот човек. Јас постојано велам, прво, античка Македонија за која зборуваме сега. Античка Македонија не е античка Македонија истата која денеска ја зборуваме како Македонија или дури она Македонија од Османиската империја. Значи, ако ја погледнете вие античка Македонија на Филип Македонски, таа целата е денеска во Грција. Таа е од Солун па негде до Катерини. Значи, еден мал круг. Тоа е античка Македонија. Дури татко му Филип се приближува кон Битола и добро после Александра, кога го освојува целиот свет, го освојува овој дел. Значи, меѓутоа,
етничката античка Македонија не е на територијата на денешна Македонија. И зашто велам дека ние правиме една лага? Кога била таму античка Македонија, значи во Штип, Кочани, Делчево се викало Тракија, во Велес, Неготино се викало Пеонија, во Охрид се викало Десаретија или Илирија, а во овде Скопје, Куманово, Тетово се викало Дарданија. Значи, Скопје, Северна Македонија има 1000 години напишувана традиција дека се дека е Скопје дардански град. И сега по која линија сега треба? Зошто во Македонија никој не вика јас сум пеонец, никој не вика јас сум тракиец или не сум дарданец, туку сакаме да бидеме антички македонци, кои реално античка Македонија не била тука на нашата територија. Антификизацијата на Македонија значи ли тоа да се заборава или да се жртвува, на пример, браќата Кирил и Методиј? Па очевидно ние тоа го правиме. Свети Нови. Ние тоа го правиме. Ние тоа го правиме, јас и тоа посебно ми пречи мене. Знаете што? Ние кога бевме на леви и на вас, никој во Македонија не пател од тоа да се декларира дека сме Словени или не знам што, ама тоа сме го знаеле дека е така. Факт е дека македонците имаат една традиција која ако сега ја подкопаме, ние после ќе седиме на гранка без корени, на дрво без корени. Ние имаме еден прекрасен корен на кој може да ни позавидат сите други словенски народи. Свети Кирил и Методи, Свети Климент и Наум, тоа се првите луѓе што ја дале писменоста на словенскиот свет, тоа се првите луѓе кои станале први христијански словенски епископи и сега што понатаму ние бараме понатаму назад. Сега знаете, тука тој хендикеп се појави можеби визави проблемите со Грција. Но и тоа што сега грците вас ве хендикипираат, вие не морате да влезете во дополнителна глупост. Нели така? Тоа е она што јас сакам да го потенцирам. Или сега да речем, ако албанците велат дека се потекло на илирите, јас апсолутно сметам дека албанците се потекло на илирите и дека тие на Балканот се постарно садилци од словените. И за тоа има еден многу добар доказ. Да ги оставиме пишуваните документи. Јазикот. Да речеме, сегде кај што римјаните дошле, значи, тие во јазикот ставеле романизирање. Значи, романци, французи, шпанци, италијанци, да не ги зборуваме другите. Ако не се лажам во албанскиот јазик, негде 20-30% од зборовите се романизирани. Затоа албанците денеска лесно учат француски јазик или италијански јазик. Во македонскиот денешен јазик нема ниту еден збор, римски збор, освен оние меѓународни зборови што се, нели? Значи, ние немаме во нашето зборување ни еден римски збор. Тоа јасно зборува дека словените се дојдени после римјаните. И исто тоа зборува дека албанците се пред римјаните. Дори може се некои остатоци од римјаните. Меѓутоа, се во таа фаза. Тоа се моите размислување и моите сознанија за историјата. И што е проблем во тоа ако грците се пред нас, албанците ако се пред нас, ние сме подоцна, не знам, некои уште подоцна. Еве и власите се на територијата заедно со Македонија. И тие се пред нас. И нивниот јазик е комплетно романизиран, да речеме, така, како јазик. Значи, тоа е една трага, тоа е еден доказ кој јасно зборува за некакво присуство во разни елементи. И сега, зошто ние да се фрустрираме од таа работа? Јас, на вистина, не можем да ја разберам оваа фрустрација која некои македонски сега политичари и историчари сакаат да ја наметнат во Македонија. Да. Господине Георгиевски, има ли ова власт храброст за решение за името? Мене ме прашуваат многу... И визија, или како се... Мене ме прашуваат многу дипломати на тоа прашање. Јас веќе 5 години на дипломатите им велам 99% не. 1% оставам, така, еве, не знам нешто да се случи, меѓутоа 99% не. И мене ми е многу жал што оваа влада не само што не наоѓа сила да го реши овој проблем, туку и гледам манипулира со тој проблем. Јас апсолутно сметам дека ДПМН на последните 3-4 изборни циклуси добива убедливо визави СДСМ, затоа што тие се бранители на името, а СДСМ се предавници на името. За мене тоа е рационално и сметам дека ако се продолжи вака, ние навистина ќе останеме економски на крајот од сите држави. И не само тоа, јас се плашам и неодамна е таа изнесов теза,
се плашам дека Македонија, ако продолжи војните 6-7 години, да не го решава проблемот со името, јас сметам дека и на внатрешен план македонците и албанците дефинитивно ќе почнат да се движат на два спородни калосека и возовите ќе почнат се повеќе и повеќе да ни одат во различни правци. Како ја оценувате улогата на партиципиентот на владата, на Демократската унија за интеграција на Алија Меди? Нивното молчење дури е сумнително понекогаш. Ете, јас кога зборувам за ДУИ, морам да кажам дека гледам две страни на ДУИ и тие се сосема две страни за ДУИ. Кога зборувам за ДУИ, кога како политичка партија која излезе нели од она, тогаш за тие луѓе доаѓа она слика од времето на кризата и тука, значи, навистина сум полсо критички зборови. И сега, ако ја анализирам политиката на ДУИ од која дојдоа на власт прво со СДСМ, па потоа со ДПМН, не можам да кажам дека ДУИ играе на вистина високо конструктивна улога во се она што се нарекува македонска политичка сцена. На вистина сметам дека тие се однесуваат многу сериозно како политичка партија. Е сега, доаѓаме сега до главниот проблем, нели? Доаѓаме до проблемот на повторно на името. Тие декларативно кажуваат дека сакаат побрзо да се реши проблемот, меѓутоа не гледам ништо во суштина, во пракса дека прават тоа да се направи таа промена. Мислите дека ексклузивноста за промена на името е само на македонците или албанците треба да се вклучат во тоа? Гледайте како да ви кажам, малко е прашањето деликатно и мислам дека самите албански политички фактори и така му преогјат деликатно. Значи, тие го оставаат проблемот само на македонските партии со тоа што покажуваат или фер однос. Што до тука е добро, до тука е окей. Но и да сега се поставам во прашањето кое јас исто така сакам да го отворам во Македонија. Значи, јас кога велам во Македонија веќе процентот на албанците се движи кон 30%, исто сакам да спомнам дека процентот и на малцинствата веќе во Република Македонија се движи кон 40%. Значи, сите тие малцинства, сега албанците ги ставам како заедница посебна, меѓутоа станува збор за турци, роми, власи, срби, други да не ги броиме што се помали, нели, малцинства, сите тие на овој проблем со името не преогијат на таков драматичен начин како што македонската страна преоги. Е сега, тие до сега покажуваат разбирање према македонската страна. Меѓутоа пак и македонската страна треба да свати дека е единогрупна популација од скоро 40% веќе кои живеат во Македонија. Многу поважно им е да влезат во НАТО, многу поважно им е да влезат во Европската унија, да ги осетат тие благодети на таа меѓународна заедница, отколку сега 20 години да поминеме со тој проблем, па како што стојат работите уште нови 10 години да стане проблем. И мислам дека овој проблем полека ќе стане на непријатна тема меѓу македонците и сите други етнички заедници кои живеат. Мислите дека и албанците ќе бидат виновни за неуспехот во евроатлантските интеграции, бидејќи ете имаат министерка за евроинтеграции, имаат министер за одбрана. Е па сега тие малку влегоа на, значи до последната влада тие беа малку на втор план, на вториот фронт. Сега влегоа во првата линија на фронтот. Јас очекувам нивната улога да биде по-сериозна како притисок врз другите коалициони партнери, затоа што не гледам поентата на целата ова работа. Јас велам, ако некој ни каже дека издржите уште 10 години и после 10 години ќе влезете, може би ќе ја бранам и јас теза тај да поминаа 20 години да издржим уште 10 години. Меѓутоа, проблемот е што во идните 10 години ние очигледно никој не ни гарантира дека ќе влеземе во НАТО и во Европската унија и дека нема да го решиме проблемот. И затоа велам дека владата неодговорно се однесува по тоа прашање. Значи сега, значи зборувам и за двете страни, неодговорно затоа што и македонците, и албанците, и другите етнички заедници веќе сваќаат дека приказните за историјата веќе се демоде се. Сега приказните кои сакаат луѓето да чујат да бидат европјани, да бидат луѓе на Европа, на Западот, да шетаат, да се движат,
да идеш со пасош, да работиш утре, да се вратиш, никој да не ти прави проблеми на границите, да не зборуваме за тие европски фондови. Дајте да видиме колку инвестиции дојдоа во една Албанија, во една Бугарија, во една Романија, колку пари стигнаа од европските фондови на сите нивоа. Значи, сепак параметрите денес, кои сакаат да ги чујат луѓето, се други параметри. Сутрин Георгиевски, може една здружена опозиција во Македонија да ја победи ова власт на следните избори, да кажа? Значи, не е тајна дека во Република Македонија во последните неколку месеци се зборува за можност за направање на голема коалиција, при што во таа голема коалиција се подразбира и македонски и албански партии. Значи, не станува збор само за македонска, што ќе биде една сериозна новина ако успее да се направи на таква ситуација, затоа што таа новина е навистина нешто невидено до денеска во македонскиот политички простор, и таа коалиција која се направи, таа ќе има токму такви две идеи: демократија и второ е брза евроатланска интеграција на Република Македонија. Сега морам да ја кажам дека нема никаков договор се уште за таа работа, меѓутоа виси некде во воздухот, ја дискутираат луѓе, разговараат за неа и сега не знаеме што ќе се случи. Имавме еден неуспешен обид за соработка меѓу две албански политички партии, меѓу ДПА и партијата на Руфи Османи. Вие би соработувале со СДСМ на овој план? Значи, јас тоа го кажувам во последно време. Жално е што констатирам дека, за жал, со СДСМ во некои работи сме многу поблиску и покрит тоа што сме биле 15 години прави непријатели. И не гледам тука причина зашто и албанските политички партии на тој начин да не најдат јазик. Колку ипотеките од минатото влијаат да овие соработки не бидат на успешни? Знаете, нема политичар, значи само нов политичар кој сега влега во политиката, нема ипотеки од минатото. Сите други политичари имаме ипотеки од минатото, имаме ипотеки како личности, имаме ипотека и нас проти други личности со кои сме соработувале. Меѓутоа, сепак, некои работи не може да се прават за разбаза на суети, нели? Мора некои работи да бидат, да се надминат, морат политичарите да ги постават работите некоја со повисоки цели. Ето, може ли политичарите да се надминат себе си ова здружена опозиција на следните, да речеме, не локални, ама парламентарни избори? Еве, ја само да потврдам, јас можам да ја кажам дека можеби мојата најголема хипотека, која не беше само обично политичко непријателство, беше со председателот Алија Ахмети. Еве, изминаа 10 години, некако многу символично на 10 годишнината на Охридскиот рамковен договор, првпат нели се поздравивме, разменивме мислење. Така што очигледно некои рани, како да кажам, не можеме да ги заборавиме, ама не може тие рани сега да ја прават па и нинат, нели? Едноставно тоа е. Како се релациите со другите политичари, Мендо Тачи на пример? Па мислам дека се коректни со сите албански политичари, во овој момент мислам мене коректни односите. Иако, морам да го издвојам моето пријателство со господинот Џафери, дека беше нешто што беше најплодно и највеќе ми оставило нели впечаток. Арбен Џафери. Да. Господине Георгиевски, не ли е абсурдно да се бара изјаснување за идентитетот и за чувствата за идентитетот од еден човек кој во раните 90-ти години се бореше за независна Македонија, а другите уште се декларира како Југословени. Како Југословени. Да. Па вас ве нарекуваат бугарофил. Ве нарекуваат не знам што. Имате ли вие дилема за вашето, за македонскиот идентитет? Апсолутно, апсолутно немам дилема и она што викате вие, мислам многу ми е мило што убаво сте го воочиле. Јас имам таа ситуација. На времето бев јас сам македонец кој изборуваше за самостојна Македонија, изборуваше Македонија да биде држава на македонците, се сеќавате многу добро. И денеска дојдов во ситуација тие што беа Југословени во тоа време, мене да го преиспитуваат и да зборуваат за сомнежите на мојот идентитет. Моитоа, значи, јас апсолутно по тоа прашање сум недвосмислен, дека сметам дека
дека Југославија, ако водеше некој пропаганда, водеше против Бугарија како главен непријател. Мене ми е жал што 20 години после самостојноста на Македонија, ова нова македонска генерација, односно таа стара која продолжува на ваков или онен начин да владе, продолжува исто и понатаму со приказната. Јас апсолутно тврдам и она што сакам да го дискутирам со македонски историчари е дека ние сме тука плод на една лажна пропаганда, дека историјата е јасна и двосмислена, дека македонскиот и бугарскиот народ во историјата биле најблиски народи и вие кога ќе ја погледнете, кога ќе читате македонската и бугарската историја, вие понекогаш се прашувате и сами од каде е границата. Наместо тоа да направиме преднос и да направиме ништо повеќе, значи не велам и за ништо повеќе не се залагам од добри соседи. Значи да имаме ни добри соседи кои сега, кои веќе се повеќе и повеќе почнуваат да работат против нас, ама во последно време, сега не да работат отворено, ама еве, велате, стануваат поблиски пријатели со Грција отколку со Македонија. Каков е тој парадокс? Самите го имаме направено тоа. Има ли се уште југоносталгичари во македонската политичка сцена? Апсолутно. Кои се сега се свртени кон Срби? Апсолутно, тоа е најголемиот проблем на македонскиот народ и мислам дека тоа албанците многу добро го забележуваат од времето на Југославија, дека за жал македонците се многу големи југословени. Не само што беа во тоа време големи југословени, и сега сме големи југословени. Јас апсолутно ви тврдам дека дел од тоа што го прават одредени сега, да речеме, екстремни групи или некои радикални групи, тоа сега не е македонска матрица. Јас не ја гледам логиката на таквите навреди и на таквите напади. Сега функционира српската матрица. Или па да им се допаднеме на србите, колку сме добри со нив. Јас не можам да го сватам тој, ако против нешто сум се борил 20 години перманентно, тоа е тоа. Јас, и гледате, јас перманентно зборувам за известниот господин Драган Павлович Латас, не само како обечен новинар, не само како главен уредник на еден медиум, тука како идеолог на ВМРО ДПМНЕ, затоа што Латас не е обичен новинар. Тој е човек кој ја диктира веќе политиката на ВМРО ДПМНЕ, кој апсолутно, вие забележувате, нема инцидент најмал тој да не го направи балон. Погледете ги неговите теми, ја само тоа велам. Следете ги темите на Латас и ќе видите како се развиваат работите. Тој е човек кој едноставно сака да го одржува огнот запален. Перманентно таа мултиетничка состојба да биде на нож, за да нели си остварува својата стратешка цел. Ве цензурираат ли медиумите, господине Георгиевски? Максимално. Мене ми е жал што во последните три месеци, од кога практично ја земав јас партијата, во Македонија се случува нешто што не можам да верувам. Значи, Сител, Канал 5, Македонска телевизија, не даваат никакви информации за активностите на нашата партија. Значи, ни пресконференции, ни настани, ни трибини, значи, како да не постоиме на политичката сцена. Се плаши ли некој од вашата партија? Не знам што е работата, меѓутоа, ваков начин на политичка цензура, на информативна цензура, јас, значи, и во раните 90-ти години, значи, не напаѓа како што знае, како што сака. Меѓутоа, пресконференцијата ќе ја дадеа една минута, една минута. Сега, едноставно како да не постоиме. Тоа е специфичен тип на информативен мрак и сега ќе мораме малку повеќе да работиме со локалните телевизии и морам да признам дека очигледно сега дојде демократијата да ја бранат локалните телевизии. Нека на БЕФ во Кочани на локална телевизија, па во Штип на локална телевизија, сега со вашата телевизија има барање од повеќе локални телевизии, кај овие државните телевизии морам да кажам дека Алфа добро информира за нас, Алфа информира, меѓутоа тука завршува се. При крај сме на емисијата, господине Георгиевски, сакам да зборувам за уште една појава. Интелектуалците молчат, новинарите се самоцензурираат. Што не се случува воопшто? Па мислам дека е проблемот со демократијата. Мислам дека е проблемот со демократијата. Знаете, мене ми е жал што нели Југославија беше тоталитарна држава. Зошто ја рушевме тоталитарна држава? Ја рушевме за да зборуваме слободно, да говориме слободно. Денеска, 20 години после падот на комунизмот во Југославија, јас чувствувам дека
постои повторно страв кај луѓето. Сега, значи, самата влада го прави тој имидж. Погледнете ги овие затварање. Ај погледнете ги затварањето, погледнете ги годините на казни кои се изречуваат, 7 години, 13 години. Каква е таа казнена политика? Данечни затојување има во сите држави. Ајде да погледнеме за данечно затојување колка ви се казните во Бугарија, во Германија, во Швајцарија, во Италија, ќе видите дека тоа се казни. Значи, поентата е повеќе да се казни фирмата или поединецот, значи да му се земат парите што ги должи и плюс пари. Значи, на тоа се става поентата. Не се става поентата ти човекот да го фрлиш во затвор како во што викаат во османско време, нели? Значи, не имаме проблем со става. Ајде да ги погледнеме казните, да речеме. Еве од јануари владата се фали дека затворила 400 фирми во Република Македонија. А нека се подсетат луѓето во нашите 4 години кој добил казна од инспекција. Може би добил предупредување, па после 3 предупредувања, ако не ја направил работата, може да добие казна. У нашето време, јас ви гарантирам, казните воопшто не се сметаа за ставки во буџетот. Сега гледаме 50-60 милиони евра буџетот собира од казни во Република Македонија. Монците за казните велат дека од нивните казни се гради Скопје 2014. Не, казните, не. Морам да ја кажам дека луѓето плачат од казните во сите градови. Источна Македонија, еве и Скопје, погледнете го колку продавници се затворени. Напротив, па гледате, некој гледат тоа дали пропаганда го прави, па во Источна Македонија има теза дека само во Источна Македонија се казнува, во Западна не се казнува, значи кај вас во Тетово, во Гостиве, гледате. Меѓутоа, значи казните се сегде присутни, не, значи, меѓутоа, зошто тие казни? Значи, инспекцијата треба да биде коректор, ќе дојде, ќе ве опомени за едниот пат, да го средите проблемот, не од права да ви дава казна. Значи, сето тоа зборува за еден страв кој се наметнува кај луѓето, тоа е очигледно кај интелектуалците. Од друга страна, бизнисмените исто така, таа не е убава атмосфера. Јас знам дека ниедно тоталитарно општество не завршило добро, ниедно тоталитарно општество не дало решение на проблемите. Имаме проблеми. Имаме проблеми на меѓународен план. Имаме проблеми на мултиетнички план, имаме проблеми на економски план. Меѓутоа, тие проблеми може да се решат само преку дискусија. Некој се обидуваме да дискутираме на друг начин, нигде нема да стигнеме. И сосема за крај, господине Георгиевски, што ќе им порачате на жителите на Полошка, тамо што кај што зрачи нашата телевизија? Најчувствителните региони во Македонија, тамо кај се вкрстуваат разните култури, па, разните конфесии. Па мојата порака тоа е што негде ја кажа во текот на емисијата. Македонците каде и да се, дали се во Струмица, во Скопје или во Тетово, навистина треба да сватат дека Македонија не е само на македонците и на тој начин да се однесуваат према своите други заедници, а албанците навистина Македонија да почнат да чувствуваат како своја земја, затоа што тие сегде веќе се присутни. Тие се присутни во институциите, тие се присутни во бизнисот, тие се присутни во креирањето на общественото мислење. И мислам дека треба да сватат дека едината на Македонија се повеќе и повеќе зависи од албанците. Јас, навистина, во тие пораки кои ги испраќам во последно време, навистина, моите пораки се по-јасни, по-прецизно упатени до македонците. Научете се дека албанците се дел од оваа Македонија, однесувајте се коректно и толерантно према тоа. Значи, ние мораме веќе дефинитивно да излеземе од етничките чаури и да градиме, значи, граѓански интерес кон државата. Господине Георгиевски, ви се заблагодарувам многу за овој интервју и пожелувам многу успех во понатамошната кариера, здравје пред се и се наведно. И се надевам за една успешна соработка во иднина. Ви благодарам и вас и се надевам дека навистина ова интервју ќе има добро прифатеност и ќе се прифати овој добар дух кој сакам да го упатам до сите ваши гледачи. Пратели, ќе го се нерувам, дочете да ни едиционите емисиони на Фокус, ми сафир патам лидери на партии за ВМРО, партија Популора за Тенни Лјупча Георгиевски, ние да ишкрија министрија Маджаненица. Дери емисиони на Аршан Миропавшин.